Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, господин Зоран Заев, Ваша Екселенција, Сибил Сутер Тејада, амбасадорка на Швајцарија во земјата, почитуван директор на Фондот за иновации, господин Коста Петров, почитувани организатори на самитот, Стартап Македонија и Бизнис Импакт Лаб, почитувани претприемачи, почитувани медиуми. Jam i lumtur që jam këtu me ju sot, sepse ju jeni e ardhmja. Ju përfaqësoni zhvillim, entuziazëm, përkushtim, vizion dhe frymë sipërmarrëse. Gjithçka që nevojitet për të krijuar një ekonomi të qëndrueshme dhe zhvilluese. Për mua është nder dhe thirrje nga shkalla më e lartë që t'ju shërbej dhe të punoj me ju në krijimin e një ekosistemi që do të mundësojë t'i realizoni të gjitha idetë tuaja. Besoj se ky është misioni ynë. Jo vetëm për të lehtësuar qasjen në financa, por edhe për të shtruar atë përmes zgjidhjeve sistemore, kushtimisht të pastrojmë rrugën para jush, ashtu që të mund të ecni dhe të na çoni të gjithëve në të ardhmen që e mendoni për ju, kurse ne kemi vetëm një detyrë. Sреќен сум што сум денеска тука заедно со вас, затоа што вие сте иднината. Вие претставувате развој, ентузијазам, посветеност, визионерство и претприемачки дух. Сето она што е потребно за креирање на одржлива и развојна економија. За мене навистина претставува чест и повик од највисок степен да ви служам и да работам заедно со вас во создавање на екосистем кој ќе ви овозможи да ги реализираме сите ваши замисли. Верувам дека тоа е нашата мисија. Не само да го олесниме пристапот до финансии, туку преку системски решенија да ги трасираме, расчистуваме условно патот пред вас, за да можете да чекорите и сите нас да не поведете кон иднината кој вие ја замислувате. Тоа е нашата задача. Како претседател на новоформираниот Стартап Совет, со голема гордост учествувам во сите проекти кои ги развиваме, со цел да ги олесниме условите за создавање на сопствен бизнис во нашата земја. Целта на постоењето на Советот е токму во тоа, да ги разгледаме сите потенцијални предизвици кои што можат да се надминат и модифицираат, но и да се создадат најповолни услови и околности за инвестирање во нашата земја. Иновацијата и дигитализацијата се важни за напредокот на нашата држава и Владата на Република Северна Македонија. Затоа посветено работиме за да ги создаваме поволните услови за нивното развивање. Стартап Советот работи на олеснување на законите со цел олеснување на започнување на стартап бизнис. Како што се работиме на унапредување на Законот за иновации со вклучување на бизнис ангели, создаваме закон за дигитални номади и привлекување на странски инвеститори. Работиме на подготовка на национална стратегија за вештачка интелигенција, за која пред извесно време владата донесе одлука за формирање на работна група и секако работиме на даночни олеснувања во ИКТ секторот, но не само. И овде уште еднаш, иако вчера имав таква можност пред слична група на луѓе да кажам, работиме на намалување на персоналниот данок на доход во ИКТ секторот, ИКТ индустријата, за која целиме да биде 0% во 2023. Сето ова, драги мои претприемачи, води кон тоа да нашата си татковина стане стартап хаб. Стартап хаб на Балканот. Затоа што веруваме дека тоа е вовед во четвртата индустриализација, во која се стремиме да влезе и нашата држава. Затоа ве повикувам и поттикнувам заеднички да влијаеме и да ги охрабруваме креативците и претприемачите да ги развиваат своите бизниси на локално ниво, а на тој начин да растеме заедно глобално. Благодарам.